Министерството за транспорт сѐ уште чека компанија која ќе го урне монополот на Македонски железници. Сител дознава дека фирмата која во март побара дозвола за вршење железнички товарен сообраќај е одбиена, затоа што не ги исполнувала условите. Согласно Законот за железници, компанијата која сака да врши железнички транспорт мора да биде регистрирана најмалку една година пред поднесувањето на барањето. Делта Рейл Карго, фирмата која пред три месеци побара лиценца, според извори на Сител била регистрирана во јануари годинава и досега не вршела никаква дејност. Решението со кое оваа компанија се одбива е донесено денеска. Делта Рейл Карго, целосно домашна компанија, за почеток имаше намера да инвестира половина милион евра и да создаде конкуренција во товарниот сообраќај, а подоцна да се вклучи и во превозот на патници. Законот за железници пропишува дека секоја компанија која ги исполнува условите може да побара дозвола од Министерството. Оттаму велат дека досега ниту една друга фирма, освен Делта Рейл Карго, не побарала лиценца за железнички сообраќај.